Најостро ги демантирам изнесените лаги дека представници од мнозинството вршеле некаков притисок или пак на било кој пратеник, дека му се нудени пари, дека некој им се заканувал или ги оценувал. За изнесените невистини ќе поднесеме и соодветни тужби до надлежните органи. Овие огромни лаги, измислени од антинародното и антизападно раководство на ВМРО-ДПМНЕ, во клучни моменти за еднината на Република Македонија, ќе мора да ги докажат на суд.